наоѓаме пред камбанаријата во комплексот Света Богородица Перивлепта и разговараме со професор доктор Павле Митревски, историчар, кој што беше одликуван минатата година со сребрен медал Михајло Пупин. Заслуга за тоа е неговото дело, напишано и посветено на животот и делото токму на Михајло Пупин, кој што донирал за да се изгради оваа камбанарија. Јас сосема случајно ова, да речам така, задача ја добив пред 30 години од двајца академици од Белград. Тие ми викаат на неколку симпозиуми југословенски, кога се држа на југословенските простори, тие ми викаат, гледаме дека вие, колега, се бавите исклучиво со документарни историски вистини и ни се бендисува тоа. Сакаме да докажиш дека Михајло Идворски Пупин води потекло од Македонија. Јас се насмев, невозможно е. Не невозможно, него е, имаме ние податоци, е возможно. Ти, задача ти даваме тебе. Јас размислував и на втората средба, до кај си ме прашуваат, после година, две, до никаде му не. Не мораш да продолжиш, да направиш. Јас седнав. А то седвење значи истражување на документи кои ме водат од неговиот живот, неговото потекло, па све до неговата смрт. Заради тоа напишав две книги. Едната е 1995-та и дополнително издание 2009-та година, тоа е ово. Истражувајќи ги материјалите кои се однесува за делото на Михајло Пупин, дојдов до прампатни податоци, интересни, доста сложени, доста одговорни. Не е така лесно да се пишува за еден светски научник кој заслужуваат посебно внимание и не случајно тој е граѓанин на цел свет. Не е само на Србија, на Балканот и на Македонија. И сам, вика, јас сум пред се србин, али и граѓанин на целиот свет. Неговите предци водат потекло од нашите краишта. Јас најдов оригинален турски документ за платјање на даноци од 1568 година и трагајќи по тие турски документи кои се преведени на македонски јазик од за областа Москополе, и гледам од село во село, барам презиме. А предходно бев и во едно село кај што беа преселени во Нича, па во Морјак, кај Корча, 3 километра, а Нича се наоѓа 20 километра во планините близу Поградец. Ко гледам во документите, во едно село се вика Скочена. Тоа е близу, во близината на Ресен. А тоа не постоеќе село, меѓутоа се уште постојат зидини од цркви, од важни објекти што биле во тоа село. И таму пишува Никола Пупин, пишува за неговите предци. Што значи тоа? Тоа значи дека Пупин презиме ретко годе ги има нити во српските историографски документи, нити во црногорците што бара, нити во Хрватска, русите бара, бугарите имаше комисии во истражувањето на архивите кај што истражував, кај што барат, ми даваа податоци, барат и тие, и тие, и така натака. Јас се изненадив, пријатно се разбира,
се изненадив. Токму пред зимето Пупин надима кој е познат и го задржуваат за цело време, води и податоците кои што ги имаме во Македонија. Односно, во географскиот триагалник во планината Јабланица, кај што има села Горна и Долна Белица и Девчани, тоа е еден триагалник и во тој триагалник Пупинови постојат и во Горна Белица, и во Долна Белица, и во Вевчен. За тоа имаме доста документи, да не зборувам, тоа е обширно до многу. И токму тоа ме доведе да трагам пред се на неговата фондација, документација, која исклучиво се наоѓа целосно во 8 кутии во неговиот музеј во Њујорк. Музеј има специјално за него, работите на екипа се разбира американци кои што работат таму, задолжени се све на фондација голема, голема, тоа е ценет меѓународно, а посебно американците тоа имат многу така научните луѓе ги ценат. И јас тргнав да видам. Прво од Кајнив, телефонски разговор и го добив телефонот све. И таму една љубезна секретарка на музеот и ми кажува дека има податоци такви и такви, меѓутоа да дојдите овдека. Две години, три се мачев за тоа. Финансиски невозможно е. И на крајот, после три години, негде ка 94-та година, ја ангажирав и луѓе, наши македонци да појдат, му плаќав, само да и снимет. Еден ден там се јавувам, а бе вели, на микрофилм сите документи се снимени од една српска научна експедиција и се донесени, однесени во Нови Сад или Белград, не знам каде се. И јас му се јавувам на академиците двајца. И овој Кочо Јанчич ми вика, професоре, тој кој ме предизвикуваше најмногу, за три дена ќе добиеш одговор во кој музеј се наоѓат, ако се донесен. Не за три дена, за пет сати телефонот звони на вечерта. Професоре, вика, документите се наоѓат во музеот на Војводина. Како е така? Јас се пријатно изненадив, значи во Југославија се. И ојдов во музеот, морам да окажам ова, финансиски беше доста тешко, а тогаш и борбите беа да се појди во Белград, многу беше ризично, али јас ојдов. Ми помогна деканот на електротехничкиот факултет од Скопје, академикот Томе Бошевски. Извршив едно снимање, да речам така, од микрофилмови, ми дадоа таа една голема кутија, посебно постоеше за обшествената дејност, активност на добро средена на Михајло Пупин и целиот свој живот, па посебно во Америките, така собрав почетен голем материјал и ми тргна работата во позитивна смисла. А во исто време, ојдов и во родното село, Идвор, кај близина на Панчево, во музеот во Панчево, во архивот во Панчево, во историскиот архив на град Белград, во архивот, државниот архив на Србија и другите архиви на Академијата во Белград и така натака, во Српската Академија. И кој собрав доста материјал, покрај другите материјали и на Готица една пишувани документи кои што тешко двати тројца знаа да се од во Србија една женска во градскиот архив, па таа ми вели, па видиш ево ти овдека вика во овој документ е зборува за Михајло Пупин грчка од Македонија фамилијата.
како трговци, а некои доваѓале и како борба за живот. Во таа борба за живот, дел од семејството преку Вевчани, што би живееле во Вевчани, отишле двајца во Србија. Неговиот дедо, Михајло се вика, оди, Арномак бил и ангажиран во исто време во таа гужба, во тоа движење, пари се веројатно му имет понудено за одбрана со Австро-Унгарија. И таму останал и си формирал семејство. Во тоа семејство се раѓат и неговиот татко се вика Константин, а неговата мајка Олимпија. Таа од Опово, али тука се близу. И кога се наоѓаат во таква една ситуација, се раѓаат 1800, тоа е крајот на 17 век, се случува ова. А 1814 година е роден татко му и после нивното земање, така натака, се раѓаат деца, меѓу кои и Михајло Пупин, 9 октомври 1854 година. Мајката на Михајло Пупин, иако не учена, сепак била многу интелигентна жена. Таа го потикнува да се образува со што Европа му станува мала, па смело чекорени светот. Мајка му јако неписмена, али многу умна, бистра. Многу од српските научници кои што делумно се бават со делото на Михајло Пупин, ова семејство, тврда дека Олимпија била и та македонка, потекло од Македонија, води. Дури ми тврдат дека е и од Охрид. Јас барам, никако да дојдам до бар мал податок, не може да дојдам. Иако имаш неколку податоци кои што зборуваат, Арнома пишување без податок не може да утврдам дали е од Кајнес. Дури едни ми викат од Линје, некои од овде, некои од Ташмаруништа. Не може да најде документи, не може да тврда. Меѓутоа, името нејзино, Олимпија, зборува, тоа е византиско име, зборува дека на вистина и таа е потекло до овдека. Благодарение на неговата мајка, кога тој увиѓа таа дека е бистро дете во, вредно е и му викат, ти треба да имаш два пара ноачари, а два пара ноачари е учење, школување. Гледам се бистар, ќе одиш напред. Оди во Панчево, изучува до Смолетка Нецела и таа го тера во Чешка и така натака и почнува неговата одисеја на школување. Долга е и широка, али секогаш напредна. А тоа напредно негово учење го довело до ситуација Европа да не му стига и наоѓа начини да оди во Америка. Се преселува во Америка, оди на едно путешествие за работа и тоа работи како чистач, перење на садови во некоја фабрика известно време, а во исто време и студира и учи. И успева за 3-4 години тој да заврши факултет. Не само факултет, него и докторат и припрема во Велика Британија, во Лондон, во Оксфорд, се враќа во Германија, докторат прима све и американците го земаат назад, го враќаат и станува професор на Универзитетот Колумбија во Њујорк. А тоа значи еден престижен универзитет да бидиш професор, тоа значи голема работа. Тој избор за него,
значи многу како и за секој еден професор, ама треба да го оправдаш. Не само што го оправдал, него го супер го оправдал, бидејќи неговите иновации, што ги имаше до пред 3-4 години, се сметаше дека има околу 30-тина иновации од областа на електрониката, електротехниката. Меѓутоа, најновите истражувања што ги изврши инженерот Милан Божич, се негдека преку 80. Благодарение на неговите иновации, во 1902 година Михајло Пупин се вбројува помеѓу 100 најбогати луѓе во Соединетите Американски држави. Станува и пријател со тогашниот председател на САД Вудро Вилсон, со кого и студирале на факултет. Вудро Вилсон имал една умна политика за то време, заштита на малите народи, без разлика кој се во Европа. А знаел дека се многу мали народи и нации потлачени, поробени од едни и од други држави и бидејќи во текот на војната се решаваат сите тие после војната прашања на меѓународни собери и бара советот Михајло Пупин и тој го реди председател на една организација за советодавна и на тој предлог го има дадено група на советодавци, меѓу кои се разбира Пупин, Михајло, и барат да се решат поедини прашања политички, национално, гранично, на балканските земји, меѓу кои испомнуваат и за Македонија. Тој случај предизвикање на големо меѓу политичарите, нарочито Никола Пашич, председател на владата на Србија, меѓутоа сметал, не верува дека Михајло Пупин е одреден Срби, не верува, нема појма тој дека потајно веќе бара Македонија да добие некоја автономија. А тоа се покажало дека е тоа така на Париската мирна конференција, овде скратувам бидејќи многу имат, на Париската мирна конференција 19-та година во Версај, он учествува со своји пари, јако владата на Србија му плаќа, нече јас имам пари, 52 дена, ја во Париз и оди те на едно место, те на други, учествува, представува све. Меѓутоа, советниците на Никола Пашич, меѓу кои и тој е во Париз, се наоѓа, му викат, го најдов еден записник оригинал, во кој што еден Бошковиќ, му е името во записникот, стои следното. Па, Михајло Пупин му вика на председателот на влада во Никола Пашич, нешто не е во ред, он бара автономија да добие Македонија. Како бе? Е така, му вика. А вие само со него можете да зборувате. Ние, тоа е неприступачен. И Пашич доваѓа до судир со Михајло Пупин. Како смееш ова, она? И то до остар судир. А тој остар судир се манифестира со еден интересен, за мене непријатен, арогантен начин на еден Никола Пашич, тој е европски државник. Тој е познат и признат во Европа да така се понаша према Пупина. Имено тој доваѓа во Белград Пупин, напушта Париз и ги организира студентите против него. Толку се разочарал Михајло Пупин во Белград и гледал демонстранти едно друго, што е ова и така натака, така да неговата цел била Банат да добие да се приклучи во Србија. Хрватите Меѓумурје дел да го земат. Словенците Блет и Бохинј да го земат. Македонија да добие автономија.
тие идеи се внесени во на Паризската конференција, добродојдени. На, нашите представници со Христоф и некои други малку знаат за тоа. Арнома тој делува на еден меѓународен план познат. Обштественото значење на Пупин за Македонија е огромно. По смртта на неговата мајка во 1914 година во незина чест го формира фондот Пијаде за помош на балканските држави. Огромни средства он вложува, ги депонира со еден правилник, постои правилник во Српската академија и одбор има формиран кој каде да што треба да се финансира, одредено има све, колку пари за тоа, колку, меѓу кој и за Македонија. Мене ме интересираше се разбира за Македонија, за Охрид, за Скопје, за Битола, за Струга и така натака. Има за школава работничка што е фондација, платено е, за ученици кои се сиромаси, а вредни, во секоја средно школа што биле по 20 души и од Охрид има неколку години се финансирани за Битола и така натака, за 12 школи од Македонија. Во Соединетите Американски држави Пупин остварил средба со српскиот владика Николај Владимировиќ, кој зад себе оставил на 20 верски дела, а меѓу нив има објавено и пролог за Македонија кој изобилува со податоци. Иако бил просрпски настроен, сепак одлично го познавал македонското поднебје. Тој му кажал на Пупин дека има сознанија оти неговите предци потекнуваат токму од Македонија, а му раскажувал и за Охрид. Средбата нивна се состои во следното. Мене ме интересира Охрид, славјански град, многу цркви имало. Зборувај ми за тој град. Па да ти зборувам, ја имам сознание дека од тие краишта твоите предци водат. И ја имам, ама дај ми за Охрид податоци. И тој му каже во Охрид, ваков е таков, историска смисла му објаснува све. И тие објаснувања се врежале во умот на научникот Михајло Пупин, а тоа врежување довело до ситуација нешто да направи. А посебно, после судирот со Никола Пашич 19-та година, тој 21-та година, 21-та пак се сретнуваат, во Белград, 22-ра, на 2-3 пати, па дај нешто да сакам да направам. И тој, може ли дзвонарата да ја направам? Бидејќи овде кај дзвонара немало, мала некоја била, а Велимировиќ добро го познава Охрид, и му вика, може. И тогаш инсистира, и голема сума на пари внесува, не дека 30 милиони тогашни динари. Го ангажира еден пријател негов од Словенија да камбанарија да се направи, излие, во која што ќе биде негов, тој дарител, подпишан се разбира, Дзвоно на слободата, на славјанската слобода, во заслужниот центар на славјанската култура, Охрид и така натака. Имам тој текст, имам во книгава ставено е све. И голема дзвонара, тешка е, не дека 3 тона. Тоа е 29 3 тона, така и доваѓа. Како се носел тој материјал со оглед на тоа? Тогашно време немало... Да, материјалот е носен со воз од Лјубљана, таму е Лиена, и со воз е довадена до Скопје, и со малото вовче, чајниче што го викавне, во Охрид нели имаше овдека и овај железничка станица, донесено е тука. Меѓутоа, проблем бил како да ја донесе нова висина горе. Немало тогаш, како сега техника, превозни средства. И народот тогаш биле воодушевени со таква една дзвонара да дојде овде скапа. Народ бил бежен тогаш во Охрид. И
дошле до една тешка ситуација, направиле пат од кај дрварата денешна, кај што е една джамивче тука, направиле патот и ден денес постои спореден пат со коли, а коли волови и биволи. Три пара има волови и биволи. Јас најдов и слика за то време, тој што е градел звонарава овај објектот што го градел за да се постави звонарата, бил техничар, охриденец Зафировски и градежната оператива ја извршува од Левчани. Мајстор кој што ја гради ја градели Охридската гимназија за време турскиот период од 908-9 година и ова е превзел дзонарава да ја градит и ја изградил све, меѓутоа дзонарата се пренеси и коли, три воловски коли, говор се дошле до денешната коплоштаче тука имало кај денешнава дрвара, кај што ја викат кај тоа една джамивче тука, и народ се собрал тука ногу и се одржува еден говор од тука пренесено постепено и е монтираат овде зградата, овај камбанаријата. Кој ја монтирале камбанаријата, тоа било големо славје, удирале, весел би се одржале во Охрид и дзвоното прв па да се слушне дури до Поградец, цела езерово има одјек, и ден денес тој одјек, таа мелодија на дзвонарата бие од 1923 година се случува ова. Така една веселба свечано се одиграла, што е дело на Михајло Пупин. Тоа не е случајно. Тоа значи го влечело. А поготово што тој е голем веробожец. Камбанаријата со заложба на Министерството за култура и на Заводот за заштита на спомениците и музеот Охрид е ревитализирана и представува споменик кој го посетуваат голем број туристи. Токму затоа Лајонс клубот Лихнидос на 8 декември годинава, кога Охрид го одбележува патрониот празник денот на Свети Климент Охридски, на камбанаријата ќе постави спомен плоча на која ќе биде испишано името на донаторот. За жал досега немавме шанса на соодветен начин да ја доловиме приказната, затоа што не беше означена приказката, не беше никако маркирано нити местото, нити историскиот контекст, кога е градена и со каков повод. Имено далечната 1923 година и камбанаријата и големото звоно се дар, подарени од Михајло Пупин. И досега немаше никаква плоча, никакво известување. И на тој начин и туристите беа скратени со таа приказка. Ретко кој воопшто и знае од Охриѓани, а камоли да шириме таа вистина за оние историски факти кои ги поврзуваат народите. Најчесто историјата се користи во последно време за раздвојување на народи и за наоѓање на различности. На овој начин сакаме да ги споиме народите и да најдеме заеднички именител и конечно, туризмот е тоа што ги спојува, оствари луѓето кои патуваат, кои доаѓаат во Охрид, би сакале да ја слушнат таа приказка доколку постои. Ние не измислуваме ништо ново, тоа е историски факт и вреди тако великан како што бил Михајло Пупин да го маркираме на вистинското место покрај вака велелепен комплекс, да го значиме и звоникот при влезот во овој комплекс на 8 декември, ќе го значиме со соодветна табла. Изградбата на камбанаријата и поставувањето на големото дзвоно во неа биле празник за Охриѓани. Донаторот Михајло Пупин починал на 12 март 1935 година. Според кажувањата на Охриѓани, 16 март истата година во Охрид бил прогласен за неработен ден, а се одржал и парастос за Пупин.
Почитувани, ја следевте емисијата ТВ Музеј на О2 телевизија. Наш денешен гостин беше професор доктор Павле Митрески, научник кој што прв во Македонија докажа за македонското потекло на Михајло Пупин.